СВР Штип информира дека при поднесувањето на кривичната пријава против директор на училиште е постапено во координација со надлежен јавен обвинител и со судија од Основен суд Кочани, при што е испочитувана целата законска процедура. Согласно член 49 од Правилникот за вршење на полициските работи, извршен е увид во документацијата и евиденцијата на Средното општинско училиште Ѓошо Викентиев Кочани, пошто е обезбедена наредба од судија на претходната постапка од Основен суд Кочани, одземена е документација и по целосно документирање на предметот до Јавното обвинителство во Кочани е поднесена кривична пријава против СЗ за кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. Стои во информацијата од СВР. Пријава против директорот полицијата поднесе на 24 ноември, откако констатирале дека истиот дал под закуп деловен простор, сопственост на училиштето, на правно лице од Кочани, без да спроведе посебна постапка за закуп на недвижни ствари со електронско јавно надавање и без да склучи договор за закуп на деловен простор.